Требаше, кога мислевме да ја доделиме наградата на следниот човек кој ја заслужува, мислам, тоа е дефинитивно, видовте дека сите награди на Бубамара до сега се заслужени. Прво мислевме да, како да се вика наградата? Најпопуларен печалбар. Не. А е. Најпопуларен печалбар е. Од овдека. Од овие простори, туѓино пуста јабано, си го собра торбичето и замина во белиот Белград да си го бара лебот. Го знаеме и од македонска крвава свадба, на тогаш филмовите чудно звучеа. Тогаш тонот звучеше вака. Цвете, на ридот има турци цвете, ке те грабаат. А она му вика. Спасе, дај ми да се напија малку вода од бардачето. После тоа све се смени, еве сега гледате и по филмовите нормално звучиме. Значи, јас ќе го поздравам човекот и ќе го повикам на сцена, кому Калиопи ќе му ја додели наградата. Човекот кој прв ја најавил Калиопи на незиниот прв настап со Учителке најсакана, а тоа е господин Зафир Хаджимано. Благодарам. Значи, награда за животно дело му се доделува на господин Зафир Хаджиманов. Тони, ти благодарам. Калиопи, ти благодарам. Како открива македонска свадба звучат. Земјо. Благодарам. Фала ти, Сонце. Од најдобрата пејачка на сите времења, поп пејачка на Македонија, ја добив оваа награда и многу сум почестен со тоа. Навистина си number one. Благодарам многу. Ова не ќе биде, сега ќе си делиме ние комплименти, јас ќе кажев Чичко Зафир. Од многу одамна престанев да викам Чичко Зафир, инаку навистински ми беше големо задоволство кога пред 25 години токму на оваа сцена ти го водеше Златно Славиче и денеска ми е чест и навистински се гордам што запознав во мојот живот еден ваков човек. Ти благодарам. Фала. Чао. Тони вечерва толку убаво ја води оваа приредба, што јас се одлучив да бидам сериозен, да не правам никакви шеги, туку да зборувам само она што мора се каже. Еве како прво, морам да ви кажам дека благодарение на јат стигнав од Белград. Како второ, слободно можете малку да подзапалите светло, бидејќи 2-3 рефрена што ќе отпеам, треба да бидат отпратени на пианото, а пианистот мора да ги чита нотите. И како трето, ве молам не пуштајте магла, се скинав од кашлање овде во првиот ред. Како четврто, се отепав од чудење кога ми јавија дека сум ја добил оваа награда. Обично награда за животно дело се дава на некој зрел човек во години ја, а џамија овие млади години награда за животно дело, вистина неверојатно. Инаку, навистина на оваа сцена сум имал толку пријатни средби со, се надевам, многу од вас присатните, а имам секако и дебитанска средба со многу од овие млади луѓе кои што вечерва ги видов овде. Еве да знаете дека постои еден Чичко Зафир кој што веќе 40 години се занимава меѓу останатото и со ова што се вика естрадна песна или шоу бизнис. За помладите да напоменам дека во мојата благодарност секако првото место ќе го има мајката на мојот син, со која што често настапував заедно токму и на оваа сцена, се вика Сенка Велетанлич, Цртичка Хаджимаров. Инаку, ако почнам да набројувам кому се треба да му заблагодарам, ќе морам да ве повикам да излезете на една цигарет пауза, зашто листата е многу долга. А пак ако почнам да набројувам кому се треба да му
кажам нешто од овие праќања у шо вели Тони, кој што би застануваа на патот овие 40 години, уште подолга ќе биде паузата. Затоа благодарам на оние кои што знаат дека ми помогнале, на вистина им се поклонувам. Многу тешко ми беше да смислам што вечерва да отпеам. Затоа немојте да се лутите, што ќе направам еден мал потпури со песните кои што на некој начин го обележиле овоа моје постоење. Најнапред, секако се сетив на оние песни што во Маджир Мало, под една стара црна дудинка, ги пеева пријателите на моите родители, кои што ме задоива со најубавата македонска песна. Вие секако знаете дека јас многу често сакам да ја запеам «Са ноќ седам трено, са ноќ пијам». И така натаму, и така натаму. И така почна се, за да после тоа почнат игранките во она прекрасно предземјотресно Скопје, па после игранка се одеше на Кале или во градскиот парк. И се разбира, за да свртиме внимание на девојчињата, моравме нешто да превземеме. Организиравме први вокално-инструментални и рок групи, една од нив се викаше ABCD. Но за да ја слушнете ABCD, мора некој да ме придружува на пијано, и бидејќи веќе ја споменав мајката на мојот син, сега ќе го повикам таткото на мојата внучка да ме придружува на пијано. Васил Хаджиманов јуниор. Нема проблем, може ми ново. Но, се оке. Како знаеш? Васил е инаку джез музичар и вечерва специјално за оваа прилика и за оваа награда дојде да отсвири по некое старо шлагерче, инаку тие джезерите се многу опасни, они само тераат по свое. Ајде, Васко, како беше онаа што ја пеевме со АБЦД? Ду-би-ду-би-ду, ти единствена си, што залудуваш на утро и на вечер, исто така напладне за мене, на љубава за секогаш, на љубава си ти. Отпатувавме за Белград со Коле Ангеловски и со моите другари. Во тоа време немаше овде театарска академија. Отидовме таму да учиме училиште, да бидеме актери. Се случија првите плочи, се случија и првите фестивали. Еј, фестивали некогаш. Пак младиве не знам да ни знаат. Наша ова Македонија едно време живееше со некои други републики во една земја што се викаше бивша Југославија. Ево таа бивша Југославија имаше многу убави фестивали. Еден од најубавите, или барем за мене најмил, беше фестивалот во Опатија. Многу, многу награди ми дадова во таа Опатија, но мислам дека за сите времења ќе остане песната која што се вика «Био је мај». Дане сам провео с миром, девојком с плавим шеширом. Био је мај, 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 био је мај. А онда је дошла Марина, па Смиља, па Нада, па Нина. Био је мај, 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 био је мај.
prošao maj. I se razbiram. Se rodi i festival Otvo Skopje i mi podari isto taka nekoliko ubavi refrena. Ebe večerva, se nadevam da nekoj od vas će se raduvat zajedno s mene, koja će ih slušat ovije dva. Devojko, zrelo jabolko, ne gledaj taka pod oko, dušava mi ja izgore, srcevo mi go razbole, kako vardar ke doteča na race, ke te odnesa, kako šara ke izrasne ljubov ta naša golema, kako vardar ke doteča na race, kje te odnesa, kako šara, kje izrasne, ljubov ta, naša golema. Ej, pre 30 godini pev me za Vardar i za Makedonija. Evo go. Dedo mi bil na pečalba, na pečal babo tuđina, se mačel mnogu godini po belosvetski gradoj, edvajdi doma pristignal, so baba mi se oženil, go prašam, zar ne se najde na cel svet moma poarna. A to je veli zemi mome Makedonče, pa da vidiš što je raj, kaj da skitaš, kaj da odiš, zemi moma od naš kraj. Zemi momče, Makedonče, pa da vidiš što je raj, kaj da skitaš, kaj da odiš, zemi momče od naš kraj. Ja zemi moma, pesmo pojka, pa da vidiš što je raj, kaj da skitaš, kaj da odiš, zemi moma, od naš kraj. Blagodaram. I kako što obično biduva, koga dođat vakvi mnogu važni i interesni momenti, koga treba najubavo da peš, te faća kijavice i nastinka. 4 dana se lečam, edva i pejam, ama sega so vas će zapejam i so Toni, i so Kaliopi, i so Esma, i so zite zajedno. Nešto što je definicija na naše to postojenje. Sa noć se da, sa noć pijam vino lejam, solzi krijam, solzi krijam, srce Kaljopi, Vasil, Bubo, Toše, Esma, Non-Stop, Macedonija. Odmah odime na tretata strofa, za da im ostavam mesto na drugi da dojda pomere. Ja sum čovek, teško mi je. Možete tivko svoj mene, poleka. Bolna, bolka.
bolno vije. Baram pesna, baram svega. Od ljubav ne svega. Ajde, ubavi moji. Od ljubav ne svega. Bravo! Maestro, gospodin, gospodin Zafir Hadžimanov. Благодарам, благодарам, благодарам. Ja ljubim sonce. Ajde site zajedno. Kaj ne trpi srce na? Baram pesna, baram še. Gospod, da daje Gospod od ljubav da ne kurtuli me. Amin. Hvala mnogo, deca. Hvala. Kako ste me? Sve se ova moji deca. Ljudje. Ova ima, dobro zvučeše. Ima prekrasni, Toni. Ova dobro zvučeše, sve se ova moji deca.